Надлежните подолго од еден месец со прстне мрдаат за да му помогнат на семејството Кулески од Прилепското село Штавица, кое живее во очајни услови. Но затоа на помош притекнуваат хуманите граѓани. Бројни се донациите во храна и облека, а сега група граѓани прави напори да им изгради и ново пристојно живеалиште, веднаш до старата куќа, која пак само што не им се урнала врз глава. За градежниот материјал собрани биле и средства, но не достигаат ѕидари. Фирма ни излегоа во пресрет, значи се обративме до нив и ни спуштија што е можно повеќе попуст за да можеме колкуто да ги обезбедиме материјаливе за да се направи куќата. Сето тоа зависи од тоа да се најдат мајстори. Исто ќе треба некоја фирма да се пријави како машинерија за да се ископа за темел. Марта и Гоце денеска ги затекнавме во дворот. Благодарни до телевизија Алфа што го отвори нивниот 15 годишен проблем. Со нетрпение очекуваат изградбата на новата куќичка. Се радуваат што нивните две малолетни керки, 13 годишната Ангела и 10 годишната Елена, конечно ќе имаат топол дом. До сега социјалното не се дојдени. Помош треба, немам пари динар. Сошто, не е и социјално не земам. Сум имал овци, шовци, со 30 овци јас. И не ме следувало социјално. Лјада на резима. Сега не знам мич. Не, че појдам овчар таму некој ден, че извам кој заним. За мене нема ништо. Ни за мене, ни за жената нема. За децата има. Мора да има. Во друго во тако че не во ова дека се попана да капи грга вода. Во моментот на нашата посета пристигнаа и девојчињата од училиштето во соседното село каде што учат. Денеска беа чисти и во нова облека. Мајка им Марта вели, таа облека била од донациите. Срекна е, но и преблагодарна на сите граѓани кои ми донирале, иако срамежливо признава дека помошта постојано им е потребна. Не. Децат не го дам никој. Јас сум мајка и колку можам, ќе се грижам. На ова место овде треба да никне новата куќа на ова мачно семејство. Меѓутоа тие сами не можат да ја изградат. Затоа се потребни донации, но и од работна рака од мајстори за да може куќарето да биде што е можно побрзо кренато. Од надлежниот центар за социјална работа досега нема никаква активност. Иако уште минатиот пат оттаму ни ветија дека веќе наредниот ден ќе го посетат семејството, што пак беше многу чудно бидејќи Кулески вака живеат веќе 15 години. Овој пат директорот не ни одговори ниту на телефонските повици, ниту пак на испратената порака.